По неколку години затишје, огранокот на Либерално-демократската партија во Штип се враќа на политичката сцена. Првиот чекор кон ова беше изборот на ново општинско раководство. При изборот, клучно било кандидатот да е професионалец во работата што ја работи, да е афирмиран помеѓу граѓаните и да биде истакнат член на матичната партија. За председател во истовремено беше избран еден од постарите членови на ЛДП во Штип, а тоа е Горан Варадинов. За подпредседател и подпарол на општинскиот комитет или на општинскиот огранок бев избран јас. И во исто време и сакам јавно се заблагодарам на поддршката што ја добив од извршниот одбор, а за подпредседателка беше избрана Дејана Богданова Кировска. Како секретар на партијата го назначивме и Драган Ташков. Во наредниот период новото раководство веќе има зацртано на што и како ќе работи. Зададовме една сериозна, амбициозна агенда да го исполнеме, да ги исполнеме сите програмски цели кои што одат во полза на граѓаните на Република Македонија и на општина Штип, кои се во духот на сплотеноста и мултиетничкото живење и соживот на еден граѓанин и своите и неговите права на живот и на подобро утре. На седницата донесена е одлука за формирање на форум на жени и форум на млади во склоп на ЛДП Штип. Од Обштинскиот огранок најавуваат засилени активности во периодот што следи, како подготовка за првите следни избори.